Петочно издание на регионалните вести на телевизија КИС. Два случаи на заразното заболување голема кашлица се регистрирани минатиот месец во Тетовско, а еден случај во Гостиворско. Од заболувањата за кои постои вакцина во јули во земјава регистрирани се 10 случаи на голема кашлица, 25 нови случаи на мали сипаници, 10 случаи на вирусен хепатит Б и по еден случај на тетанус и заушки. Минатиот месец во Полошко регистрирани се 3 случаи на заразното заболување голема кашлица. Како што објави Институтот за јавно здравје, 2 од случаите се од Тетовско, а 1 случај од Гостиварското подрачје. Трите заболени деца од голема кашлица се меѓу вкупно 10 регистрирани во Македонија. Според месечниот извештај на Институтот за јавно здравје, 6 случаи се од Скопје, 2 од Тетово и по 1 случај од Гостивар и Куманово. Според возрастната група, 9 лица од заболените се под 1 година, а 1 случај на возраст од 1 до 4 години. Во однос на вакциналниот статус, сите се невакцинирани со вакцина која содржи компонента против голема кашлица. Од нив 2 не подлежат на вакцинација согласно календарот за имунизација. Кај случаите дијагнозата е поставена клинички и лабораториски. Големата кашлица или пертусис, кај народот познати како магарешка кашлица, е можно заразно заболување кое се пренесува по капков пат. Времето од контактот со заболениот до појава на болеста е од 7 до 21 ден. Најчесто заболуваат деца до 5 години. Болеста обично трае 6 недели, а ја карактеризираат во почетокот симптоми кои наликуваат на грип, а потоа епизоди на силна непрекината кашлица, кои кај многу малите деца можат да предизвикаат прекин во дишењето, а со тоа и да го загрозат животот. Компликациите од големата кашлица се во вид на пневмонија, воспаление на средното ухо или оштетување на мозокот. Инако од заболувањата за кои постои вакцина, во јули во земјава регистрирани се 25 нови случаи на мали сипаници, 10 случаи на вирусен хепатит Б и по 1 случај на тетанус и заушки. Според месечниот извештај на Институтот за јавно здравје, најголем број од заболените од мали сипаници се од Дебар, 22 заразени, а по 1 случај од Скопје, Охрид и Струга. Тоа се деца на возраст од 12, односно 14 месеци, кои не се вакцинирани. Пријавено и едно лице со заразни заушки од Струмица на возраст од 10 години, редовно вакцинирано согласно календарот за имунизација, а дијагнозата е поставена клинички. Во текот на јули пристигната е пријава и за еден случај на тетанус на територијата на Центарот за јавно здравје во Струмица. Станува збор за жена на 51 година, која е лекувана на инфективното одделение во Обштата болница во Струмица. Во Гостивар денес се одржа работилница на која се дискутираше за проблемите од еколошка природа, начините и мерките за справување со нив и слично. Кои се најголемите еколошки проблеми на Гостивар и што може да се преземе за да се подобри квалитетот на животната средина? Ова беше темата на која денес дискутираа граѓани, представници на невладиниот сектор, локални институции и политички партии. Работилницата се одржа во рамки на проектот Акција интеграција, што го спроведува невладината Цивил. Ќе излечеме препораки, ќе излечеме информации, ќе излечеме барања кои се на локално ниво поставени и ќе ги доставиме до нашите партнери во Германија. Се разбира, нема да ги изоставиме ни централните институции, пред се Министерството за екологија, меѓутоа и целата влада се разбира, и ќе побараме во ваше име да се посвети повеќе внимание на интегрирање на социјалната и еколошката правда во секоја пора од општеството и се разбира да се интегрира во однесувањето на институциите кон секој поединец, без оглед на тоа од која заедница доаѓа. Своје видување за еколошките предизвици за општината на настанот даде и градоначалникот на Гостивар. За жал, не можеме многу да инвестираме во еколошките проекти, бидејќи сме ограничени со буџетот. Обично во западноевропските држави се инвестира многу за оваа работа и е многу битна. Проблем е депонијата, меѓутоа сега депонијата Русино, која што е регионален во регионот на Полок е проблем. Меѓутоа и одредени иницијативи за позеленување на градот, потоа за промовирање на бициклизмот, што повеќе луѓето користат тоа. Во рамки на проектот, денес во Тетово Врапчиште и Гостивар беа поставени штандови на кои граѓаните можеа да се информираат за активностите и да дадат своји мислења, ставови и идеи за еколошките проблеми.
повторно е удрен пешак во Тетово додека поминувал улица низ градот. Ова е 15-ти случај на повреден пешак во периодот од јуни до август во Тетово. Во билтенот на случување регистриран од полицијата информација за повреден работник и пожар во комбе возило. 66-годишникот Тетово вчера 23 август околу 17 часот и 30 минути на улица 29 ноември во Тетово како пешак е удрен од засега непознато патничко возило. Несовесниот возач го напуштил местото без да му помогне на повредениот. Од удирањето пешакот добил тешки телесни повреди, скршеници на рака, нога и заби, пошто во Тетовската клиничка болница по укажаната помош задржан е за натамошно лекување. На местото на удирањето на пешакот е извршен комплетен увид и се преземаат мерки и активности за да се најде возилото и возачот, учесник во ова сообраќајка, велат од СВР Тетово. Во Гостиварската општа болница Ферит Мурат, вчера околу 12 часот и 40 минути, бил донесен 53-годишник, вработен во јавното предпријатие Паркови Зеленило од Гостивар, со тешки телесни повреди, скршеница на левата рака. Тој повредите ги добил додека изведувал работи на улица Гоце Делчев, каде го отворил хидрантот за да го наводнува зеленилото, но се сопнал на синџирото до градата, паднал и се повредил. Ноќес околу 5 часот избувнал пожар во комбе Рено Мастер со скопски регистерски таблици собственост на 39-годишен жител на Тетово, кој било паркирано на улица 29 ноември. Огнот избувнал во предниот дел од возилото, пошто брзо се проширил на моторот, левиот пневматик и во делот внатрешност. Со интервенција на тетовските пожарникари, пожарот целосно е локализиран, а пред пладнето е извршен комплетен увид и се утврдува причината, околностите и вкупната материјална штета. Апел на сообраќајната полиција за внимателно однесување и почитување на укажувањата на полицајците при движење со возила околу селото Лешок во понеделник и вторник, кога е и православниот христијански празник Голема Богородица. Во пресред на православниот христијански празник Голема Богородица, секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, ги интензивираше планираните подготвителни активности за непречено и безбедно одржување на традиционалните празнични свечености во манастирскиот комплекс во село Лешок на 27 и 28 август. Во рамки нови активности, покрај другото се известуваат граѓаните од селата Брезно и Варвара, но и сите други, кои на 27 август планираат да патуваат кон овие две села, тоа да го направат најдоцна до 17 часот. Истото се однесува и на трговците и угостителите, на кои дента им се советува порано да го извршат дотурот на потребните производи. Покрај ова, сите кои со возила ќе пристигнуваат до манастирскиот комплекс се информираат да ги паркираат само на определените локации за таа намена. Исто така да ги почитуваат наредбите на полициските службеници кои ќе го регулираат, односно насочуваат движењето на возилата кон манастирскиот комплекс и обратно, како и паркирањето на истите. На граѓаните им се препорачува за пристигнување до манастирскиот комплекс по можност да користат возила од јавен превоз. А доколку сепак пристигнуваат со собствените возила, прописно да ги паркираат, да не ги оставаат на локалниот и регионалниот пат, да бидат трпеливи, непотребно да не брзаат и да не седнуваат зад волан под дејство на алкохол. Планинарските друштва Тетек и Јелак викендов го организираа традиционалното летно искачување на Титоврв. Настанот е дводневен, во сабота со ноќевање на Попова шапка, а во недела во 7 часот е тргнувањето од пред платото на хотел Попова шапка. Викендов ќе се одржи традиционалното летно искачување на највисокиот врв на Шара Титоврв во организација на планинарските друштва Тетекс и Јелак. Патеката е со средна тежина, а искачувањето ќе се одвива исклучиво по Ваковската патека. Учесниците на овој планинарски поход ќе имаат можност да уживаат во прекрасните убавини на Шар планина на температури пониски за 10 степени од градот. Патеката е стандардна до Титовар, тоа е Ваковската патека, добро маркирана и обележана, така да колоната се движи по сигурна и безбедна патека со наши заеднички водичи нели, на двете планинарски друштва. По краток престој на Титовар, околу, значи,
Движењето ни е од Попова Шапка до Тито врв околу 3,5 до 4 часа. По краток престој на Тито врв, колоната планинари организирано се враќа назад до Попова Шапка, кај што ќе бидат поделени признанија на пленарските друштва, учесници на оваа манифестација, и секој планинар ќе добие беч на, како спомен од овој настан. Инаку горди сме, значи, организаторите од овие две пленарски друштва, како што кажав, што даваме свој придонес за афирмација и развој на планинарството, посебно на овој регион, на Попова Шапка, односно Шарт планина. Се организира два дена. Во сабота е организирано со спиење во конак на Попова Шапка. За сите оние кои што ќе дојдат од страна и кои што сакаат да преспијат на Попова Шапка, веќе добро се познати телефонските броеви на кои што може да се пријават порано, се разбира, за да знаеме нели колка е бројот на пленарите кои што ќе дојдат со преспивување. Утредната тргнувањето е од 6 часот тука пред Домот на културата во Тетово, се трга за Попова Шапка. Цената на повратниот билет е 200 денари, како секоја година. Со тоа што се надеваме дека и годинава летното искачување на Титов врв ќе биде запазено со една поголема бројка на планинари од цела Македонија. Инаку ова прилика би сакала да ја искористам и уште еднаш да ги повикам сите планинари од Македонија на ниво на Македонија да бидат присутни во недела на ова искачување на Титов врв, затоа што морам еве една критика можеби до сите оние кои што сами одат да планинарат. Планинарењето не представува само одење во планина, представува друштво, представува ширење на познанства, да се разбира, и споделување на искуства. Се надевам дека и оваа година ќе не испочитуваат сите оние пленарски клубови кои што досега не испочитуваа и дека ќе дојдат во недела, значи во 6 часот тука пред Домот на културата, за да заедно се упатиме кон добро познатата дестинација Титов врв. Организаторите препорачуваат сите учесници да имаат обувки соодветно на влажни или згави услови, планинарски стапчиња и опрема за дошт и ветер, бидејќи условите на планина, а посебно на врв, се менуваат од час во час. Државната изборна комисија на денешната седница го усвои предлог Кодексот за наблюдување на референдумот. Како што беше речено, Кодексот става акцент на акредитираните наблюдувачи. Тие треба да го познаваат законот, да се придржуваат кон неговите одредби, да се непристрасни и секогаш со себе да го носат бечот за идентификација. Кодексот предвидува и ограничување на акредитираните наблюдувачи. Тие не смеат да влијаат при гласањето и пребројувањето на гласовите, ниту да носат какви било партиски символи. Третата точка која се однесува на одлука за измена на правилникот за постапување и решавање по приговори од страна на Државната изборна комисија, да ја симнеме од дневниот ред и истиот правилник да не го менуваме со одлука, бидејќи овој правилник се однесува само за изборен процес, а на наредната седница на која ја планираме за среда, да пристапиме кон донесување на комплетно нов правилник за решавање по евентуални приговори, но кои би се однесувале за процесот на референдум. Специјалната комисија, составена од 3 члена, ќе биде заложена за обештетување на производителите и потрошувачите на електрична енергија, доколку операторите не се согласни со барањето за надоместна штета, што ќе го поднесат потрошувачите или производителите. Секој потрошувач, доколку смета дека имал намалена испорака на електрична енергија или немал испорака на електрична енергија, поради што претрпел било каква штета, може да започне подстапка пред операторот на електродистрибутивниот систем или пред операторот на преносниот систем. И во таа постапка тој ќе наведе и процена на својата штета. Ние ќе бараме кај операторот на електродистрибутивниот систем да има посебна служба која што ќе работи на оваа проблематика. На подготвителната седница додаде ќе бараме кај операторот на електродистрибутивниот систем да има посебна служба што ќе работи на оваа проблематика и на одговорното лице за обештетување на потрошувачите да им се гарантира дека не може да го изгуби своето работно место доколку донесе одлука во корист на потрошувачот.
Денес имавме сончево време со мала до умерена локална облачност. Утринската температура се движеше од 15 до 24 степени, а дневното 27 до 33 степени. УВ индексот изнесуваше 8. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, времето утре ќе биде сончево со мала до умерена локална облачност. Попладне со услови за пороен дожд и грмежи, ќе дува слаб до умерен јужен ветер. Утринската температура ќе се движи од 11 до 21 степен, а дневната 26 до 30 степени. УВ индексот ќе изнесува 8. Тоа беше се што информативната редакција на телевизија КИС го подготви за ова издание на регионалните вести. Пријатно!